Општина Куманово објави јавен повик за финансиска поддршка за вршење работи од социјална заштита на здруженијата во градот. Предност при остварување на правото на финансиска поддршка ќе имаат здруженија кои што се во фаза на развој, односно подготовка или воспоставување на социјални услуги кои што се дел од социјалниот план на Општина Куманово 2023-2026 година. Финансиската поддршка се однесува и на здруженија кои се во фаза на подготовка на документација за лиценцирање или веќе имаат поднесено документација за добивање на лиценца за социјалните услуги во Министерството, до денот на објавување на јавниот повик, тоест нема добиено лиценци за таа работа за територијата на општина Куманово. Како што нагласив, предност оваа година во апликацијата ќе имаат услуги вон семејна заштита, бидејќи тие се едните од ретки кои не ни се застапени како провајдери во општина Куманово. Како поднесители на барањата за остварување на правото на финансиската поддршка за вршење на работите од социјалната заштита на териториите на општина Куманово, може да се јават здруженија кои ги исполнуваат неколку критериуми. Тоа е да се регистрирани во Централниот регистар како здружение на граѓани и да се со седиште во општина Куманово, да имаат статут и програма за работа за 25-та година, која ќе ги опфаќаат овие, кажи ги, активности кои ќе бидат насочени кон ранливите категории. Исто така да имаат минимум тригодишно работно искуство и успешно реализирање неколку проекти од областа на социјална заштита на територија на општина Куманово, да имаат ангажирано минимум едно лице. Исто така, апликациите со непотполна документација и надвор од предвидениот рок нема да бидат предмет на разгледување. Исто така, и новитет е дека едно здружение оваа година може да поднесе една апликација. Исто така, сите заинтересирани здруженија, формуларот за апликација за остварување на правото на финансиска поддршка и вршење на работи од социјална заштита на територија на општина Куманово за 2025 година може да го подигнат на официјалната страна на општина Куманово, kumanovo.gov.mk, или на портирницата на зградата на поранешен Којзак. Рокот на доставување на барања на учество на јавниот повик трае 14 дена, тоест од 10.2.2025 до 23.2.2025. Сите заинтересирани здруженија подателни информации за јавниот повик може да добијат во просторијата на општина Куманово, тоест поранешна зграда на Којзак, во одделението за социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита. Финансиските импликации може да кажеме дека се 3 милиони денари и дека рамномерно, како и секогаш, ќе гледаме да имаат предност организациите кои веќе се во постапка на лиценцирање.